Ова прашање е сосема на место и веднаш да одговорам, да, јавната администрација во Македонија мора да се намали. Таа е предимензионирана, таа е неефикасна, таа во овој период служи како прибежиште за партиските кадри, партиските послушници, лепачи на плакати, чувари на избирачки места, агитатори и така натаму. Сведоци сме дека само во последнава година се најавува и се донесе одлука за прием на негде околу 30.000 нови вработени во јавниот сектор, во јавната администрација. Во истиот тој период, бројот на вработени во стопанството опаѓа. Значи, се помал број на фирми и се помал број на вработени во стопанството треба да финансира се поголем број на административци. Во одредени институции на државата нема столче каде да седнат, па има луѓе кои што седат дома, примаат плата, не се појавуваат на работа, бидејќи едноставно имаат измислено работно место. Тоа е сигурен начин за пропаст на економијата и воопшто на општествениот живот во државата. Она што мора да биде локомотива што ќе не повлече е стопанството. Се треба да биде подредено на успех во стопанството. Ако имаме стопанство кое што напредува, ќе има за сите. Ако стопанството пропаѓа, ќе нема ни за здравството, ни за образованието, ниту за администрацијата. Значи, да, одговорот е, бројот на вработени во јавната администрација треба да се намали и генерално јавната потрошувачка во Република Македонија треба да се намали.